од проектот Action C. Се работи за проект кој што го имплементира, односно го раководи Метаморфозис, Фондација за интернет и општество, заедно со други регионални партнери. И овој проект е токму она за која што зборувавме цел ден денеска. Отчетност, транспарентност, слобода на изразување, пристап до информации. Од особена важност е да се спомене дека во изминатиот период беше развиен индекс на отвореност, имаме резултати во рамки на проектот кои што укажуваат на тоа колку државните институции во Република Македонија, а и во регионот, се отворени и се слободни за комуникација со граѓаните. Во таа насока можете да го проверите сајтот actionc.org.mk и да видите какви се резултатите во споредба со другите земји од регионот. Ова само може да ви покаже различни графикони од различни сетови на податоци за тоа кои држави во регионот, односно која држава во регионот има најголем процент на исполнетост на индикаторите за отвореност, транспарентност, отчетност, објавување на информации и слободен пристап до информации. Во оваа насока би сакала да се спомене и значењето на не само на слобода и приватност како генерална тема, туку и значењето на правните институционалните рамки кои што доведуваат до она што значи практикување на основните човекови права. Немам посебен воведничар во оваа тема, толку значаен како во првата сесија, меѓутоа имам едно интересно видео кое што би ве повикала заедно да го проследиме. Доколку има потреба од превод, слушалките за превод, кај само кренете рака, колегите од техника ќе ви помогнат. Пуштено не се слуша. Внимавам до крај. Можеш? Нема што? Мене нема звукот таму. Globally, I'm very happy to be able to address you today on why we think legal reforms are now essential in Macedonia, and especially reforms to the system of wiretapping. Now, the wiretapping scandal in Macedonia, I think, from what we now know, is really one of the worst examples of what can happen when surveillance and the system used for it overpowers the legal regime that's meant to govern its use and protect against any abuses. Such a wiretapping system, typically across Europe, allows for the telecommunications network owned by operators to be accessed through a standardized system which is known as lawful interception. Now, lawful interception typically regulates the handover of the intercepted data or communications content from the network, which is owned by the telecommunications operator, to a law enforcement agency or security agency on the request on the basis of a request or a warrant. Now, what happened in Macedonia, from what we know from the June 2015 report made by the senior rule of law experts appointed by the European Commission,
Commission is that UBK Intelligence Agency had a direct connection to the telecommunications network to conduct the interception, regardless of whether prior notice or judicial authorisation was received, and without the involvement or knowledge of the telecommunications operators which ran the network. So the report said, acting on the basis of Articles 175 and 176 of the Law of Electronic Communications, each of the three national telecommunications providers equips the UBK with the necessary technical apparatus, enabling it to mirror directly their entire operational centres. The report goes on, as a consequence, from a practical point of view, the UBK can intercept communications directly, autonomously and unimpeded, regardless of whether a court order has or has not been issued in accordance with the law on interception of communications. Unfortunately, the group of experts' most recent report published earlier this year showed that little has changed and that the UBK continues to have direct access to their telecommunications networks. Now, the system this is describing is what's known as direct access and is something that has a very clear link to arbitrary and abusive practices which impact the right to privacy and freedom of expression. It's something that's actually recognised by the telecommunications industry itself. So, for example, in July 2014, the telecommunications industry dialogue, which is a body made up of large telecommunications operators, commented on the practice to say that they believe governments should not conduct any type of registry, search or surveillance by means of direct access to companies' infrastructure without any technical control by the company or without the company controlling the scope of the data collection. Such direct access systems without the sufficient safeguards are also unlawful under international human rights law. So commenting on the legislation regarding the telecommunications interception system known as SORM in Russia in 2015, the European Court of Human Rights stated in the case of Zakharov versus Russia that the court considers that a system such as the Russian one, which enables the secret services and the police to intercept directly the communications of each and every citizen without requiring them to show an interception authorization to the communication service provider or to anyone else, is particularly prone to abuse. The need for safeguards against arbitrariness and abuse appears, therefore, to be particularly great. As a result of this, Privacy International and Metamorphosis in August of this year wrote to Macedonian oversight agencies, to the government and to EU institutions to highlight the issue and to ask that they be addressed and that for more assurances that the law would be updated, and specifically the law on telecommunications, which has been said to allow for the direct access to take place. It's now key that a review into this, into the law and into the system for wiretapping that's been used to be taking place in a public and transparent manner, and that the articles which allow for direct access be updated to stop against any abuse. In addition to the legal reforms, it's also essential that the telecommunications operators themselves take action by pushing back against any direct access systems and also being transparent about their use. So I think really those are the main points I wanted to address today. If anyone has any more questions or would like more information, I can be contacted on edin@privacyinternational.org. Hope your day goes well today. Many thanks for your time. Bye. Благодарам за вниманието. Значи, ова беше видео од Privacy International, невладена организација која што работи на оваа тема, една од најважните, и заедно со, ја спомена иницијативата преземена заедно со Метаморфозис, во која што во изминатиот период испратија писмо до сите релевантни министерства кои што се засегнати во случајот, односно писмено се обратија до властите за да добијат информации во врска со надзорот во Македонија и да се повика на гаранции за заштита на приватноста, како и за да се воспостават механизми кои што би требало да бидат применети од страна на државните институции со цел почитување на човековото право. Ова е една од најгорливите теми од рамки на денешниот ден и она што е особено важно, беше споменато и во видеото, директниот пристап кој што е овозможен, односно склон кон злоупотреба, ситуација во која што агенциите за безбедност, односно органите за спроведување на законот,
се поврзани со телекомуникацијските мрежи преку директен пристап кој што овозможува дигитално собирање на дигиталните содржини и податоци, односно сите оние релевантни или нерелевантни информации како што би сакале да изјавуваат во јавноста, често без претходно известување, односно судско овластување за или знаење на мрежниот оператор. Тоа е нешто за што би сакале во оваа сесија да го потегнеме како прашање од моите представници во сесијата. Најпрво би започнале со Дирекцијата за заштита на личните податоци. Еве, накратко, да повикаме, односно да дадеме придонес во сесијата во насока на, не да дадеме одговор во тоа кои се институционалните механизми, односно правни механизми од аспект на регулатива и регулација или во насока на заштита на личните податоци, туку која е праксата на дирекцијата во изминатиот период по однос на темава, кои се случаевите кои што се преземени од страна на дирекцијата, што е оно што е утврдено како недоследност или дали воопште е утврдено како недоследност кон применување на законските одредби од заштитата на личните податоци. Билјана Волчевска, повелете. Добар ден на сите. Благодарам за поканата и организирањето на овој настан од страна на Метаморфозис под оваква тема слобода и приватност, што укажува дека и правото на приватен живот и заштитата на личните податоци се фундаментални права кои што се клучни за индивидуалната слобода на човекот, но и реализирањето на сите други фундаментални права, како слободата на изразување, политичко организирање, слобода на религија и други фундаментални права. Она што двете права и правото на приватен живот и заштита на лични податоци се регулирани како одвоени права во Уставот на Република Македонија, но и во Европската Унија. Овие две права се многу тесно поврзани, но и се одвојуваат и се посебни во одредени своји аспекти. Јас работам како инспектор во секторот за инспекција во Дирекцијата за заштита на лични податоци, некаде од самото основање. Дирекцијата чисто еден мал вовет, единствената национална институција која што може да врши надзор и контрола врз сите јавни институции и приватни компании кои што имаат лични податоци, податоци за физички лица, и тоа вклучува секаков тип на обработка, автоматска, но и рачна обработка. Тука влегува видеонадзорот, аудионадзорот и било каква обработка преку секој вид на технологија. Ние сме надлежни да вршиме инспекција и врз органите за спроведување на законот, полицијата, разузнавачките служби, медиумите, финансискиот сектор, значи во било кој сектор во кој што има се обработуваат лични податоци. Само мал вовет, законот е донесен во 2005 со неколку измени, но она што е тренд, она што е најново во Европа е дека регулативата за заштита на лични податоци се менува. Ево, еден реформски процес, се носи една нова регулатива која што ќе биде директно применлива во земите членки, а ние како земја која што е аспирант за членство во Европската Унија ги следиме тие трендови, и она што активно работиме во дирекцијата е подготовка на еден нов текст на закон кој што ќе биде во согласно со оваа нова регулатива. Јас сакав да искористам оваа прилика покрај овие прашања што Лиле ми ги постави и се надевам дека и во делот за дискусија ќе зборуваме повеќе за тоа, да ги представам и некои од накратко од новините на тој закон. Целта на овај нова регулатива е затоа што се постојат нови технологии преку кои што и компаниите, јавните институции можат масовно да обработуваат податоци за луѓето. Значи, ова е сфера на биг дата, интернет на стварите, вештачка интелигенција преку кои што може масовно и на многу ефтин начин да се обработуваат податоци за луѓето, да се анализираат, предвидуваат нивните однесување, да се донесуваат одлуки кои, за нив, кои што директно задираат во приватната сфера на индивидуата. Чисто само ќе начнам дека во контекст на темата
дирекцијата е надлежна за надзор на контролорите, мобилните оператори, но јавните институции кои што имаат законски обврски, односно се вклучени во следење на комуникациите. Бевме споменати во првиот извештај на Райнхард Прибе и критикувани дека не сме извршиле надзор, што директно ја засега независноста на институцијата, но после известно време дирекцијата превзеде мерки и ги изврши првиот редовен надзор во Агенцијата за безбедност и контраразузнавање, но и во двата мобилни оператори. Тоа се редовни надзори во кои што беше инспектирано дали овие институции и компании имаат систем на заштита на личните податоци, кои се недостатоците, беа утврдени повреди, недостаток на технички организацијски мерки, процедури и документација преку кои што може да се утврди одговорност и неовластен пристап или загуба и исполнување на правата на субјектите на личните податоци. Записникот е готов и беше изготвено и решение со конкретни корективни мерки, но потоа е и повторно појдовме во контролен надзор во овие институции, особено во Агенцијата за безбедно разузнавање, во кои што беа констатирани придвижувања, односно веќе институцијата е отворена да превземе мерки да ги отстрани недостатоците што беа. Подетално за тоа можеме уште да зборуваме. Она што сакам само кратко да кажам дека во случаевите на масовно следење на комуникациите се е еден глобален проблем во кој што и ние имавме еве таков случај. Многу е важна улогата не само на институциите, на системот како дирекцијата, но и другите механизми за ефективна надзорна контрола, но и свесноста на субјектите, ги нарекуваме ние на лични податоци, тоа сме сите ние граѓаните кои што мораме да знаеме дека имаме право на пристап до нашите лични податоци, можеме да ги прашаме, дури и Агенцијата за разузнавање, мобилните оператори, од каде се тие лични податоци, дали сме предмет, дали обработуваат лични податоци за нив, на кого се тие откриени, зошто сте откриени, кој е правниот основ, колку време се чуваат, да побараме да бидат избришени ако незаконски се обработуваат. Можеме подетално и се надевам дека публиката ќе има прашања и ќе зборуваме и за конкретни случаи и во сферата на медиумите, но и со незаконското следење. Отворени сме за секаква дискусија. Само кратко би сакала да го представам она што е новина. Новините со новиот предлог текст на кој што работиме во дирекцијата се уште е предмет на дискусија. Се воведуваат нови дефиниции за одредени појми кои што досега не беа дефинирани, како генетски податоци, биометриски податоци, директен маркетинг, IP адресата како личен податок. Зголемена е одговорноста на контролорите, ние ги нарекуваме, тоа се сите компании и јавни институции кои обработуваат лични податоци. Многу поголем е товарот на докажување, те имаат обврска сега да ни покажат, да ни демонстрираат во секој момент и на субјектите, и на граѓаните на кои што ги обработуваат, но и на самите институции дека ги превзеле сите мерки на заштита, но и принципите ги нарекуваме ние во законската регулатива на заштита на лични податоци. Тие обврски се во делот, ќе споменам само неколку, контролорите се обврзани во самото дизајнирање на информацијските системи, било какви проекти, сервиси, онлайн услуги кои што вклучуваат обработка на лични податоци, да го проценат влијанието врз приватноста и личните податоци, што од самиот почеток на идејата, на дизајнот на тој проект, преку целиот циклус, значи тоа ќе се случува превентивно во самите нивни методологии за проценка на ризикот. И ова обврска ние како регулаторно тело ќе ја оценуваме дали тоа го направиле. Значи постојат одредени формати, одредени прашања кои што мора внатре институцијата со офицерите за заштита на лични податоци кои што треба секоја од тие компании или институции да ги има, да го проценат тоа влијание за да се превенира било каков инцидент, еве не само на масовно следење, но било какво губење, неовластен пристап на податоците, бришење на податоците што се смета како повреда на законот. Ќе бидат обврзани со новата законска регулатива да пријават било каков сигурносен инцидент од ваква природа до нас, до дирекцијата за заштита на лични податоци, но и до самите субјекти
кои што биле опфатени со таа злоупотреба, тоа е значи едно повисока одговорност, се разбира ќе се работи за некои обработки, односно инциденти што се од повисок ризик, каде што има поголеми загрозувања на човековите права. Ќе мора да ги пријавуваат, ќе мора да збирките кои што имаат сензитивни податоци, масовна обработка каде што има на пример масовен видеонадзор, аудионадзор врз субјекти на лични податоци и ќе мора да ни го покажат нас како регулаторно тело преку разни сертификациони постапки од независни тела кои што, преку донесување на кодекси на однесување во одредени сектори кои што на директен маркетинг, медиуми, еве го спомнуваме таа тема, или задолжителни корпоративни правила, каде што во одредени индустрии специфично ќе се уредува како контролорите можат да одговорат на обврските на овој закон. Улогата на офицерите внатре за заштитнични податоци кои што ќе бидат обврска само за одредени компании се зајакнува, тие ќе имаат по независен статус и менеджментот мора да го брифираат менеджментот и да го за сите ризици однапред во однос на повредата на правото на заштита на лични податоци. Вториот аспект е се зајакнуваат правата на субјектите на лични податоци. Тие мора, особено во онлайн сферата, кога има собирање на лични податоци на интернет преку овозможување на тие електронски сервиси, мора оние кои што пристапуваат кон сервисот да бидат информирани од самите контролори за една листа на прашања кои новиот закон ги предвидува, кој е идентитетот на тој што ги собира податоците, за која цел ќе се користат тие податоци, специфично наведени сите цели, кој е правниот основ, колку време ќе се чуваат, дали податоците ќе се изнесуваат во трети земји, кое е правото, односно на кој начин може да се оствари пристап до тие лични податоци, значи да го прашате контролорот зошто ги обработуваш, она што го спомнав, или да побарате да бидат избришани од нивните бази. И она што е новина и што се дефинира со новиот закон е профилирањето и донесувањето на одлуки само врз автоматска обработка, значи кога се собираат податоци од субјектите и, или од самите субјекти или од други извори и се донесуваат одлуки само врз, без да постои човечка интервенција. Значи, субјектите ќе имаат право да приговорат на таквата обработка, да побараат да биде таа преиспитана, но и новите технологии, овозможувањето, значи процедурите на профилирање, односно анализирање на одредени човечки аспекти на субјектот на лични податоци, неговите интереси, преференции, неговото однесување, кои што можат да предвидат неговата економска ситуација, здравствена состојба, и може да бидат донесени одредени одлуки правни кои ќе го лишат од одредено право, нема да добие бенефит одредена социјална услуга или ќе биде одбиен за кредит или за вработување врз основа на вакви операции, на профилирање или автоматско донесување на одлуки, мора да постојат заштитни механизми во новата регулатива каде што може да се спротиставиме на овие одлуки и пред контролорите, но и да побараме заштита пред Дирекцијата за заштита на лични податоци. Она што сакам да го кажам во однос на целите на случаи кои што е целата тема денес е во однос на медиумите, само кратко ќе се зголеми независниот статус, беше тема на претходните случувања на дирекцијата, значи самото начин на финансирање, но и статусот на инспекторите и на вработените ќе се обидеме со новата законска регулатива да се зајакни за да го докажеме значењето кое што му се дава на ова човеково право во Европа. Ако ги следите дебатите во ова област, можете да замислите со еден индикатор е зголемувањето на прекршочните санкции за контролорите во случај да се случи злоупотреба на лични податоци на граѓаните. На европско ниво тоа оди до 4% на годишниот приход на глобално ниво. Во новиот закон за заштита на лични податоци тоа ќе оди до 2-4% на годишниот приход на контролорот, на компанијата или на институцијата. Има и санкции за одговорните лица, се разбира внатре.
Случаите само во однос на сферата, значи и не е исклучена, значи одговорност, односно компетенцијата на дирекцијата во сферата на органите на спроведување на законот, тоа кажав, но и во медиумската сфера ќе се она што досега дирекцијата секогаш има компетенции да ја опфати и медиумите, но постои еден исклучок кој што ги штити медиумите, а тоа е исклучокот за слободата на информирање и изразување. Значи, кога постои обработка на лични податоци од страна медиум во кое што преовладува јавниот интерес, тогаш Законот за заштита на лични податоци не се применува. Во тој случај нема обврска оние податоците кои се обработуваат за новинарски цели да ги исполнуваат одредени принципи или обврски, да се побара согласност од индивидуата, да се откриваат на начин кој што е транспарентен, се во идеја да се заштити слободата на изразување. Во новиот закон за заштита на лични податоци се разработени критериуми кога може критериуми кога јавниот интерес, кога слободата на информирање, како ќе се прави балансот меѓу овие две права, законот за правото на лични податоци и слободата на информирање, и тука се поставени, значи кое лицето кое што чии права се загрозени, дали е јавна личност или приватен граѓанин, која е природата на податоците, дали постои големи последици врз однос на неговите права. Значи тие критериуми се специфично разработени и ние како регулаторно тело од случај до случај ќе оценуваме дали тој јавен интерес или приватниот преовладува. Се извинувам, предизвик е во 5 до 7 минути да се каже се, но ве молам доколку има прашања и случај конкретни за избор генерално за целиот закон, не само во сферата за медиуми, но и во следењето на комуникации сме отворени за прашања. Ви благодарам. Благодарам, Билјана, за излагањето и воедно за конкретните примери што ќе значи новата европска регулатива за заштита на личните податоци, како тоа ќе влијае на исполнувањето на правото, на човековото право, односно и сите механизми кои што ги спомена во идниот период, кои што веројатно ќе треба да се развијат со цел испочитување на слободата, со правење на баланс помеѓу слобода и приватност. Навлеза во темата на исклучоци од законот за во заштита на личните податоци во однос на медиумите, правењето на баланс, па веднаш би дала збор на Елена Трифуновска, Метаморфозис фондација за интернет и општество, чисто да ни се приклучи во дискусијата конкретно на оваа тема, а потоа би повикала и на нејзин став, односно излагање во однос на како треба да се третираат интернет медиумите во националното законодавство, бидејќи беше начинот уште во почетната сесија, меѓутоа да дадеме малку поширок осврт и мислење за тоа колку се важни, како и на кој начин треба да и дали треба да се регулираат онлайн порталите, односно интернет сферата. Повели Елена. Благодарам, Лиле. Како надоврзување на она што Билјана предходно го спомена, сакам чисто еве низ бројка, ако може да кажеме што ќе значи оваа нова обшта регулатива за заштита на личните податоци. Пред некој ден Financial Times направи анализа во која што тврди, според истражувањата, дека компаниите, над 500 глобални компании, вклучувајќи тука и неколку големи медиуми, ќе имаат од моментот кога ќе почне да се спроведува обштата регулатива за заштита на личните податоци, па во една година потоа ќе имаат отприлика трошок од 7,8 билиони евра за да може да се усогласат со сето она што оваа обшта регулатива го бара како мерка на заштита, а се однесува конкретно на интернет услугите и електронската обработка на личните податоци. Ова е секако некое предвидување кое што може да резултира на крај со поголема бројка, останува да видиме, но како факт кажува дека воопшто не се наивни промените кои што ќе треба да се направат во иднина. Она што сигурна сум дека и во првата сесија неколку пати беше спомнато, јас не стигнав да бидам присутна за жал, е дека генерално развојот на информатичката технологија и користењето
значењето на интернетот секогаш ги става во фокус на дебата индивидуалната приватност и заштитата на личните податоци, но од друга страна пак отвара и прашање за правното регулирање на заштитата на ова фундаментално човеково право. Неспорно е дека и законот од 2005 година, текстот на законот беше модерен во смисла на усогласеност со Европската директива. Исто така и прилогот кој што сега е изготвен од страна на дирекцијата може да се каже дека во целост ја пресликува општата регулатива, но она која што мислам дека го забораваме постојано во овие дискусии е кои се културните, моралните, обичајните вредности во едно општество и дали за мене и за некој друг приватноста има исто значење, иста вредност или друг некој аспект, дали вредноста на приватноста како наше човеково право пак може да биде условена од приликите во едно општество. Затоа сметам дека и на прашањето што Лиле го постави претходно за ставот онлайн медиумите. Во ситуација во која што националното законодавство, односно правната рамка која што се однесува на медиумите и медиумската работа, не ги издвојува медиумите како посебен вид на медиум воопшто. Ниту во законот за медиумите, ниту во законот за аудиовизуелни услуги, ниту пак во законот за заштита на личните податоци не се издвојуваат интернет медиумите како посебен вид на медиуми, а со тоа се разбира не се предпоставуваат ни посебните ризици кои што може да настанат од работата на овој тип на медиуми. И трето, но исто е подеднакво важно како другите две, не се предпоставуваат и конкретните активности на надзорните тела кои што би можеле сето тоа да го, ајде да не речам контролираат, ке кажам регулираат. Она што и Билјана предходно го спомена исклучокот, секогаш кога зборуваме за судир помеѓу правото на приватност и правото на слобода на изразување, прво што паѓа на памет е дека постои некаков судир, јас не би рекла дека е тоа така, се додека се наоѓа начин да се воспостави баланс за судири, нели не би можеле да зборуваме. Но сепак, јавното информирање секогаш и во меѓународната и во националната правна рамка спаѓа во делот на исклучоците. Точно е она што Билјана го посочи дека со новите измени на законот, кои што се надевам ќе се случат наредната година, она што е важно е дека се даваат критериумите како да се постави баланс. Предходно постоеше законска одредба која што ги исклучуваше, исклучуваше работата на новинарите во еден дел заради целите на јавниот интерес, меѓутоа не кажуваше како да се направи балансот за да се процени дали има јавен интерес или не во објавувањето на одредени податоци за лицето за кое што се известува. Сега веќе во делот од критериумите точно е ставена и содржината и формата од на последиците од објавената информација. Значи, како основа за тоа како медиумите да ги применат началата за заштита на личните податоци, лично сметам дека вака донесената одредба ќе биде доволна основа, меѓутоа ќе се викаат кодекси за заштита на личните податоци, она што сега е правилник за технички организацијски мерки, ќе биде кодекс, така, ако добро го разбирам. На медиумите повторно ќе остане во кодексите за заштита на личните податоци да ги дефинираат конкретно начините на кои што ќе го проценуваат балансот и ќе може да одговорноста на новинарите да се дефинира дополнително и во тој кодекс за заштита на личните податоци. Овој кодекс кај нас ќе биде новина, инаку да речеме BBC го има веќе повеќе од 50 години и тоа многу детално, дури подетално и од самиот акт кој што регулира заштита на лични податоци во Британија, меѓутоа сепак ќе се вратам на тоа дека културата во едно општество и проценката на она што е важно за јавниот интерес е нешто што се разликува, така што колку и да сме усогласени со регулативите европски, сепак мораме да бидеме свесни за каде тоа го применуваме, во која атмосфера се применува тој закон. Она што го спомна Билјана се privacy by design и privacy by default како нови принципи кои што ќе бидат
исто така интегрирани во овој нов закон. Од тука произлегуваат и оние бројки што на почетокот ги кажав, иако не можам лично да замислам како тоа ќе се случува во интернет медиумите во Македонија, останува да видиме. Само уште една работа би сакала да кажам, па после можеме во дискусијата и судската пракса да ја споменеме. Она што е уште еден принцип многу важен, на долго време се спремаше некако атмосфера да се вметне и во закон, е правото да се биде заборавен, или right to be forgotten. Набарање на многу индивидуи до сега да се избришат нивни лични податоци од пребарувачи на интернет, долго време се дебатираше околу тоа дали овој принцип треба да биде дел од закон. Се прифати како добра идеја, иако се уште има дебати околу тоа. Што значи овој принцип? Ова значи дека по извесен период, по некое поминато време, ке или набарање на поединец, но и автоматски ке се врши бришење на лични податоци од интернет, односно од пребарувачите за конкретните активности на таа индивидуа. Се разбира дека медиумите не се срекни многу поради овој принцип, тој иако значи зголемување на правата на нас како субјекти на личните податоци, за медиумите и за медиумската работа значи и еден вид на цензура во смисла на тоа дека доколку се истражува наназад за одредено лице или одредена ситуација, доста е веројатно дека ќе се случи некои информации веќе да не бидат и достапни, да биде многу тешко да се дојде до, да речеме, изворна информација како што е интернетот. Едноставно улогата на интернетот како изворна информација ќе биде заслабната. Сепак останува принципот да биде применет и во националните законодавства, но секако останува на националните надзорни органи да го спроведуваат на начин кој што ќе биде соодветен на нели атмосферата во нашето општество. Интернет медиумите сметам дека е првиот предизвик кој што треба да се преземе, односно нивното дефинирање во законите. Не може да се дефинира, мислам, тој принцип на техничка неутралност кој што мораме сите да го земеме предвид и брзиот развој на технологијата, апсолутно не може да доведе до стрикно регулирање. Меѓутоа, од друга страна, кај нас сме сведоци, Билјана може многу подобро од мене да зборува, бидејќи работи во дирекцијата, ги знае актуелните случувања. Доколку не се смета за медиум, медиум кој што нема редакција, кој што нема главен уредник. Тука надлежностите и на дирекцијата се скратени во постапувањето, но и проценката согласно закон е оневозможена, а од друга страна имаме примери каде што одредени портали, веб страни кои што немаат уредништво, немаат импресум како што законот за медиуми бара, меѓутоа имаат многу големо влијание и откриваат многу еве и лични податоци, ако можеме да зборуваме за тоа, така што сметам дека во овој дел ке треба да се интервенира не само во законот за заштита на лични податоци, туку и во законот за медиуми. За да не ме прекине Лиле, ке прекинам самата, но мислам дека треба да споменеме и за еден дел од судската пракса во овој дел, иако не е многу богата, има неколку случаи кои што сметам дека мора да се земат предвид кога станува збор за однесувањето на интернет, особено на информативните портали. Благодарам. Благодарам, Елена. Од институционални предизвици до примена, односно проблеми во имплементација на одредени правни механизми и она што е потребно да се промени, одиме на следната презентација од Александар Николов, извршен директор Асоциација Зенит. Александар, што е ново и кои се вашите предлог мерки во состојбата, односно во она што значеше изминат период на прислушкување, органи, правни механизми и предлог мерки? Повели. Да, па пред да преминам на еве за предлози за што може би требало да се измени, да некако збора ќе кажам за она што не чини, она што не е како што треба во нашата правна рамка.
Еден од клучните проблематични закони во оваа сфера, во сферата на средење на комуникацијата, од аспект на заштита на приватноста на граѓаните и обезбедување на некаква рамнотежа меѓу потребата за гонење на сторители на кривични дела и заштита на безбедноста на државата од една страна и од друга страна приватност и заштита на личните податоци. Проблематично кај Законот за електронски комуникации е што, како прво, го возможува директниот пристап на МВР до целокупниот телекомуникацијски сообраќај на граѓаните, што по моје лично видување и противуставно, затоа што според член 17 од Уставот, таков пристап може да има само врз основа на судска одлука. Меѓутоа, за жал, и владата упатува мислење до Уставниот суд дека не треба да одлучува за уставноста на овој член од законот, член 175, се додека владата не излезе со иницијатива за реформа. Загрижува тоа затоа што според најавите на владата, новата законска рамка во оваа сфера би стапила на сила дури во ноември 2018 година, што значи дека ние уште една година ќе имаме неуставна состојба, што според мене е неприфатливо. Она што е проблематично со така со истиот овој закон, Законот за електронските комуникации, е што им наметна обрска на операторите една година да задржуваат за сите преплатници, значи не само за осомничени лица, туку за буквално сите свои преплатници, да ги задржуваат податоците со кого го комуницирале, во кој временски период, од која локација, со употреба на кој уред. На следниот слайд имам едно видео што илустрира какви се последиците и како може да се злоупотребат ваквите податоци. Овие податоци нудат можност и на операторите и на државните органи фактички да не следат каде се движиме, каде се наоѓаме во секој момент, благодарение на нашите мобилни телефони, кои што даваат сигнали на базните станици на операторите, каде е нашата локација, каде патуваме и во крајна линија и со кого комуницираме. Постојат многу, би рекол, софистицирани софтерски алатки што возможуваат вака добиените податоци да се употребат или злоупотребат за креирање на една слика за целокупната социјална мрежа на една индивидуа и во комбинација со други податоци да овозможат да се излечат и такако прецизни сознанија за здравствената состојба на поединецот, за неговите политички убедувања, за неговите професионални, лични и здравствени проблеми. И тие податоци можат да се употребат за различни намени, меѓу другото и за дискредитирање на лица, меѓу другото и за вршење на притисок на лица. Загрижувачко е што ние кога го воведовме ваквото задржување на метаподатоците во рок од 12 години, 12 месеци за сите граѓани, се повикавме на директива на Европската унија, директива за задржување на податоци, што во меѓувреме беше поништена од Европскиот суд на правдата, токму поради тоа што ја нарушува, неразумно ја нарушува приватноста и заштита на личните податоци масовно и неселективно. Мене ми е жал што донесувањето на ваквиот закон и внесувањето на ваква уредба кај нас помина без широка јавна дебата. И се плашам и сегашните реформи да не поминат без широка јавна дебата. Загрижувачко е што пристапот до метаподатоците се може да се оствари и само врз основа на барање од јавното обвинителство. И тука повторно немаме судска одлука како се пристапува до нашите лични податоци кои што ги задржуваат операторите. Значи, ова исто така, по моје мислење, е против уставно. И со една група од невладни организации, меѓу која што е Евротинк, побаравме од Уставниот суд да го прошири постепувањето која ќе оценува уставноста на членот 175, да оцени дали и одредбите со кои се задржуваат метаподатоците се исто така уставни. Од друга страна, загрижувачко што и самите судови многу неселективно пристапуваат кон во оваа сфера, значи ги одобруваат буквално сите барања за следење на комуникациите. Следењето на комуникациите е предвидено како мерка во Законот за кривична постапка со цел да се истражат најтешки облици на кривични дела. За жал, судовите до сега ниту едно барање кое што стигнало до нив не го одбила.
Дали е тоа резултат на притисок, може би страф или може би чувство дека се работи за сериозен криминал и за спречување на тероризма, па затоа ги бланко ги одобруваат, би рекол, ваквите барања, тоа не можам да коментирам. Исто така загрижувачко е што судиите имаат многу краток рок да одлучуваат за ваквите барања, само 48 часа. А во некој случај станува збори за стотици лица на кои што треба да овластат следење на комуникациите. И физички е невозможно во 40 часа вие да испитате дали има доволно индиции за, да речеме, некој список од 100 и кусур лица за кои што се бара да следи комуникацијата. Проблематично е што дури теоретски е хипотетички, ако судијата одбија да издаде ваква наредба следење на комуникацијата, надлежните органи имаат право на жалба. Од друга страна, каде е тука правото на жалба на сите нас кои што сме, чие што право на приватност е засегнато? Значи, наш предлог е во ваквата постапка да се вклучи трета страна, која што ќе има улога на преиспитување на оправданоста на ваквите барања од аспект на заштита на приватноста на граѓаните. Тоа може, таквата улога може да ја врши дирекцијата за заштита на лични податоци, доколку се предвиди законска можност, евентуално народниот правобранител, во крајна линија тука може да бидат како трета страна и операторите, затоа што во крајна линија се нарушува приватноста на нивните предплатници. Тие секако треба да се загрижени дали постојат соодветни законски услови за тоа да се случи. Исто така, оно што предлагаме покрај, значи да не се приморува еден судија да одлучува по ваквите барања, туку да се креира панел од суди, за да може да имаат, би рекол, и поголема храброст и одватност во некој случај каде што нема доволна документација да се одбиват ваквите барања следење на комуникациите. Во однос на оно што исто така е загрижувачки во законската рамка е што се измените на законот за кривичната постапка 2012 година, значително се прошири обемот на кривични дела за кои што може да се побара и одобри ваква мерка. Нашиот предлог е да се ревидира таквиот список на кривични дела, за да се зачува сепак само за најтешките кривични дела, но за оние кривични дела за кои што е предвидена казна затвор од 4 и повеќе години. Дополнително, необходно е во новите законски решенија и во законот за следење на комуникациите и во законот за кривична постапка да се интегрираат низата на заштитни мерки што се предвидени во новата ЕУ директива за заштита на личните податоци во полицијата и во кривичното право. Каде што мислам дека тоа значително ќе го подобри стандардот кој се има пристап до ваквите податоци, што може да се зачува и во кој период се уништува. Исто така е необходно да се обезбеди право на информирање на лицата чие што комуникација биле следење, значи по завршувањето на следењето, доколку не постои опасност по евентуална кривична постапка, тие да добијат известување дека биле следени и од која причина биле следени комуникации. Ова се само дел од предлозите што се изложени во една анализа која што е издадена од мрежа 23, значи мрежа на граѓански организации. И на крајот повторно би апелирал до владата да не ги носи ваквите решенија без широк процес на консултации. Јас бев изненаден што во извештајот за спроведувањето на планот 369 на владата беше спомнато дека владата во септември го избрала модулот за реформа на безбедносно-разменувачкиот систем врз основа на интензивни консултации во рамките на МВР. Се извинувам, тоа е ситуација како на како овчарот да ги довери овците на чување на волкот и да очекува дека волкот ќе заврши добра работа. Значи, МВР како институција од осамостојувањето на Република Македонија, навака, има низа скандали кои што патува дека го злопотребува системот за следење на комуникациите, дека незаконски постапува во оваа сфера и дека сака да ги има сите комуникации на своје располагање. Од тука сметам дека е несоодветно МВР да биде главната институција која што ќе го избере модулот за реформа на безбедносно-разнувачкиот систем. Каде се тука граѓанските организации? Дали во работната група која што треба да ги разгледа и предложи новите законски решенија има представници на граѓанските организации? Колку што знам, јас нема. Единствен представник на нешто што може да се нарече граѓани е еден университетски професор од 29 члена работна група.
Така да ева ова е апел, се разбира, мора да се пофали владата од друга страна дека дел од решенијата се добри, затоа што предвидува новени во надзорните механизми во оваа сфера, во ведување на нови комисии за следење на работата на службите, што секако е многу иновативно. А ја за крајот, бидејќи беа спомнати медиумите и новинарите, ќе спомнам и дека Европската агенција за основни права, како добра пракса, наведува случајот кога службите бараат да се издаде наредба за следење на комуникација на новинар, во таков случај има посебно тело независно кое што треба таквите барања уште еднаш да ги разгледа и да ги одласи, затоа што со следењето на новинарите и такако може да ги загрозите демократските процеси во една земја. Така да се надам дека новите решенија ќе офатат и некаков ваков механизам. Благодарам. Благодарам, Александар. Ова беше сеопфатен или сеопсежен список на предлог мерки кои што навистина опфаќаат низа прашања, односно даваат одговори на можни одговори на низа прашања. И ти благодарам што ги потегна суштинските прашања за формирање на надлежно надзорно тело и всушност како ќе се одвива тој процес или на почитување на правото на приватност на субјектот на личните податоци од друга страна, бидејќи од суштинско значење, бидејќи следењето не е проблем како следење, како процес, туку нелегитимноста на истото. Љупчо, бевте споменати заедно со Евротинг, што направивте и кои се вашите резултати, односно кои се вашите можеби предлог мерки? Повелете. Океј, ја мислам дека беа кажани одлични предлог мерки, беше направен еден прекрасен преглед на луѓе што се могу повеќе познавачи на конкретната тема, особено на правните институционалните мерки од мене. Самиот, затоа мојов придонес го замислив на малку поинаков начин, значи апсолутно се битни правни институционални рамки, и ако треба да збориме во смисла на рамки, јас ќе кажам неколку збора за општествената рамка, затоа што мислам дека сите овие феномени во крајна линија се прекршуваат во нашето општество. И секако Евротинг ние со години, од 2014 година, уште пред да избија оној скандал со прислушувањето, почнавме да правиме, сакајќи да измериме таа атмосфера на страф за која што доста се збори во Македонија. Значи, за таа атмосфера на страф се збори 10-15 години кај нас. И почнавме создаваме една база на податоци преку анкетни истражувања која што веќе прерасна во нешто што е што може се што возможува следење низ годините. Значи, може ли само да појдеме на слайдовите? Значи, неколку збора за контекстот. Ние живееме во контекст на страф, некако забравивме за стравот. Значи, живееме во контекст на страф и живееме во контекст на конспирации, односно теории на заговор. Со доаѓањето на Трамп на власт видовме дека и многу подемократски земји живеат во контекст на теории на заговор. Некои попаметни луѓе од нас, некои, да кажем, интелектуалци во светов, велат дека, особено политиколози, дека разликата меѓу демократи и авторитарни држави како Македонија не е во тоа дали постојат теории на заговор во политичките битки, во секојдневните практики, туку во локусот, во местото на теориите на заговор. Значи, теориите на заговор и во демократски општества постојат маргинално. Кај нас знаеме дека теориите на заговор излегуваа од устите на највисоките политичари. Тоа е разликата. Значи, во авторитаризми, највисоките представници на државата користат теории на заговор. Како сите овие работи фатиле своја, да кажеме, своји корени во општеството, и мислам дека овие податоци ќе ни дадат некоја идеја и материјал за размислување со какво чудовиште во идниот период ќе треба да се соочуваме. Затоа што е многу полесно се сменат правни рамки, многу е полесно се сменат и институционални рамки, отколку да го смениме мајндсетот на нашите луѓе. Значи, генерално за методологијата, тоа се телефонски истражувања, репрезентативен примерок, национално репрезентативен, секоја година ни ги прават различни агенции, 1200 испитаници, толку за таа методологија. За жал не се појавува последниот слайд. Значи, прашањето е, според вас, дали македонските граѓани слободно кажуваат своето мислење? Плавото е да, црвеното е не. Значи, постои перцепција дека луѓето не го кажува слободното мислење кај нас. Следното прашање е, зошто мислите дека тоа е така? Зошто луѓето? Отворено прашање, не наведуваме, предпоставивме како ќе одговараат, имаме категории, и тоа е следниот слайд. Ова сте го слушнале сите. Се плашат од последици.
се плашат дека ќе изгубат работно место. Значи, тоа доминира. Имаме и оние други наративи, како никогаш не сме имале култура на јавно говорење. Никогаш кај нас не се кажувало, па што има да се кажува. Па имаме мислот дека ништо нема да се промени, некој подциничен став и така натаму и така натаму. Следно прашање е интересно. Дали вие лично го кажувате своето мислење? Да, сите се плашат околу мене, јас немам проблем. Што и за очекување, затоа што имаме во нашиот менталитет нешто што се нарекува малку и чатал. Не знам како да го преведем и да го кажеме на по-друг јазик. И може би веројатно исто укажува на некаква дискрепанца. Поголема е таа перцепција дека не се збори слободно, дека не се искрени луѓето, дека пазат што ќе кажат во кој контекст. Отколку нели, да кажам лично дека јас немам проблем, јас да станувам за своите ставови и така натаму и така натаму. Ова се чисто како краток вовет. Следните три слайда, требаше да бидат 4, за едниот имаме податоци само за 2 години, ќе го спомнам на крај тој, затоа што е многу подиректен. Се искази, даваме искази и ги прашуваме колку верувате во одреден исказ. Овие искази сте ги слушнале. Верува дека власта во Македонија има начини да дознае како гласал секој граѓанин. Што имаме тука? Половина веруваат. Како ќе дознаат? Значи, тие наративи постојат и се длабоко вкоренети во нашето општество. Се должат на многу работи. Се должат на работи од микротаргетирање на партиите на луѓето. Се должат на целата таа некаква атмосфера на поляризација, страф и така натаму. Гледаме некаков пат, кој што е најзначителен сега. Годинава, како отворено прашање, освен оценката, ставивме, беше така до пред 5-6 месеци и таков податок се, но веќе не е така, таков податок се појави. Околу 5% од луѓето велат беше така до пред 5 месеци, сега веќе не е така како отворено. Значи, некаков пат има, меѓутоа е уште силно тоа верување. Во однос на, може ли да го вратиш само предходниот слайд, немам слайд за тоа прашање. Лани поставивме едно многу по-конкретно прашање. За секое гласачко ливче во Македонија може да се заокружи кој го, да се дознае кој го заокружил. Фрапантни беа податоците. Колку поранлива е групата, колку во која што припаѓа испитаникот, толку повеќе верува. Огромен проблем, особено во, да кажеме, ромските средини, пролиферација на верувања дека во пенкалата постојат камери. Значи, не е тоа ни толку смешно, тоа функционира. Тоа е механизам на моќ, кој што намерно се репродуцирал и кој што намерно се пуштал во јавноста и меѓу луѓето за да се контролираат. Верува дека слајните служби ги прислушуваат комуникациите на луѓето кои ги сметаат за противници. 2014 ова е пред бомбите. 2015 ова е околу бомбите, правена анкетата. 2016-2017. Значи, стабилно е. Има мал пат сега со целата работа, затоа што се промени власта и тука се зголеми бројот на тие што рекле беше до лани така, веќе не е така. Меѓутоа, ова е сериозен проблем. Сериозен проблем. Нашите граѓани се уплашени и немаат доверба во тоа што се го прават институциите. Верува дека ова е чисто за споредба, исто некаква конспираси теорија или теорија на заговор. Спонтаните протести не постојат, туку секогаш се потикнати организирани од центрите моќи. Може би не влигува директно во темата, меѓутоа фаќа нешто околу целата таа менталитет на недоверба, на неверување, на верување во теории на заговор. Стабилно, повторно гледаме. Што би било како заклучок? Значи, сето ова се механизми на моќ. Не функционираат само легално, правно, институционално. Функционираат на ниво на секојдневните пракси на луѓето, на ниво на наративите кои што власта, центрите на моќ ги шират низ општеството и на тој начин што прават, има економија во целата приказка, економска логика. Ја поевтинуваат моќта. Моќта не е само МВР да го пуштиш и да прислушува да тепа. Моќта и во тоа да ги убедите луѓето да веруваат во приказни во кои што не треба да веруваат, меѓутоа веруваат. И затоа има еден концепт во политикологија, во филозофија што се вели паноптикон. Джереми Бентам пред неколку века го измислил овој концепт, тој е уствари архитектура, архитектонско решение за затвор, каде што кулата на контрола е ставена во средина, а се е после од околу. И чуварите треба да се во средина, стаклени се, кажи го,
нема решетки туку или има решетки и стакло, не знаеш од кај те гледаат, знаеш дека ќе те гледаат. Многу слично функционираат и авторитарните обштества и авторитарните контексти во денешното време. Така се поевтинува моќта, луѓето веруваат како да интервенираме тука. Тоа е прашањето. Како во вакви верувања, преку реформи на институционални правни рамки, да интервенираме за да има реални промени во таа работа. Заклучок број 2. Поранешната власт намерно работеше на ова. Намерно работеше на создавање на перцепција дека има целосна контрола во услови на таа екстремна политичка поляризација која што заврши со политичко насилство годинава. Тоа ја зголемуваше цената на таласање, на бранување, на противење кон незе. Колку повеќе се противиш, толку поголема е таа цена. Механизми на моќ и се на тој начин се перпетуираше таа моќ. И неколку промени има мали, меѓутоа тоа не ветува уште. Тој зголемон број на одговори дека така беше, меѓутоа не е повеќе така. Во тоа име, јас ве повикувам сите да ги користите овие податоци, кога се расправаме со политичарите, кога им укажуваме дека треба, како што кажа, нели, волкот, дека не треба волкот да ги прави реформите што ќе го зауздат, дока не туку треба се отвори широка јавна дебата и дискусија за сите тие реформи, затоа што нема да ги убедиме луѓето дека нешто се променило. Само со транспарентност, отвореност, што е можно поширока дебата, што е можно повеќе објаснување на јавноста, која е идејата за реформите, што навистина се случувало, колку луѓе се прислушувале, само на тој начин ќе обезбедиме дека тој цинизам, тоа верување во вакви механизми ќе се промени. Благодарам. Благодарам на моите говорници. Јас се надевам дека навистина отворивме прашање за дискусија кои што ќе можете еве да им пристапите во наредните 10 минути пауза и да прашате доколку сакате нешто подетално да дознаете. Судската пракса, европската воопшто не ја начнавме како тема, меѓутоа е суштинска и се надеваме дека ќе биде еден предмет на дискусија во наредниот период. Најпрво да се ги средиме работите дома па да видиме другите како го направиле тоа. Ви благодарам за вниманието.